Поддршката што ја обезбедува рудникот Саса за заедницата беше една од темите на првиот состанок на претставници на менаџерскиот тим на Саса со новиот градоначалник на Македонска Каменица Димчо Атанасовски. На средбата беше констатирано дека добрата соработка меѓу рудник Саса и локалната самоуправа е во интерес на целата заедница и придонесува за создавање на поволна клима, која е неопходна за обезбедување одржлив развој на рудникот и истата ќе продолжи и во иднина. Како генератор на локалниот економски развој, рудникот Саса има големо влијание во социјалната стабилност и просперитетот на жителите од нашата општина и пошироко во целокупниот источен регион. Оттаму, од голема важност е и тој да продолжи да расте и развива, со што ќе биде во можност и понатаму да го дава својот придонес за развојот на севкупната заедница, рече градоначалникот на Македонска Каменица Димчо Атанасовски. Од страна на претставниците на менаџерскиот тим беа презентирани досегашните вложувања на Саса во сите сегменти од работењето. Во изминатите 4 години откако Централ Азија Металс стана сопственик на Саса, инвестирани се над 30 милиони долари во современа рударска опрема, дигитализација, унапредување на безбедноста, подигнување на стандардите и работните услови во рудникот, како и во професионалниот развој и благосостојбата на вработените. Во тек е реализацијата на капитална програма во вредност од околу 20 милиони долари, што ќе ни овозможи приспособување кон поефикасен метод на рударство во иднина, истакна на средбата со градоначалникот генералниот директор на Саса Скот Јеланд. Инаку, во тек е изградба на новиот ископ, што е дел од новиот инвестициски циклус на Саса, кој треба да овозможи полесен и поефикасен пристап до нови рудни наоѓалишта.